Благодарам. Прашањето се однесуваше и одговорот е добиен од министерката Мила Царовска. Да, еве тука е. Почитувани жители на село Тимјаник, одговорот од министерката Царовска кој го добив гласи дека Комисијата при Министерството за труд и социјална политика разгледува и рангира само проекти кои се доставени до Министерството и се комплетни, а досега проект за изградба на детска градинка во село Тимјаник, Неготино, нема пристигнато. Нормално дека не сум задоволна од одговорот, бидејќи, министерке, вие лично пред сите им ветувавте изградба на оваа детска градинка. Сега гледаме дека тоа било само да се смират моменталните тензии и револтот на жителите, кои, меѓу другото, се со право револтирани, бидејќи на последните и парламентарни и локални избори изградбата на оваа детска градинка беше главно ветување од оваа влада. И голем дел од жителите од ова село го дадоа својот глас за вас, верувајќи дека стварно ќе биде решен овој нивни проблем. Градоначалникот на општина Неготино веќе пред жителите на Неготино изјавил и на селото изјавил дека тоа не било ветување од оваа влада, значи тоа што го кажал го порекнал, меѓутоа од него и тоа не ме зачудува. Но затоа, министерке, вас лично ви се обратив, затоа што вие бевте во село Тимјаник, вие им дадовте збор на жителите дека ќе се изгради градинката во текот на 2018 година и дека вие лично како министерка ќе се заложите за тоа. Министерке, тие луѓе ви поверуваа таму. Не можеа да претпостават дека ќе бидат излажани од страна на една министерка. И понатаму жителите на село Тимјаник си ја бараат градинката, бидејќи тоа им е нивна огромна потреба. Ова е едно од најголемите села во нашата општина, во кое само оваа година имаше 30 првачиња, да не дозволиме жителите на ова село да се иселуваат од него заради немање основни услови на живот. Министерката Мила Царовска на регионален форум на УНИЦЕФ 2019 изјави дека оваа година било обезбеден 300% поголем буџет за изградба на градинки и дека секое дете треба да има ист старт во животот, а градинките да бидат достапни на сите деца. Тоа се ваши зборови, министерке. Па зар овие деца во село Тимјаник не спаѓаат во тие сите деца? Овие деца нели имаат право, како што велите, за ист старт во животот? Од друга страна, изградбата на оваа градинка ќе влијае и на зголемување на наталитетот во Неготино, бидејќи младите родители ќе имаат сигурност после деветиот месец по родилно отсуство, ќе можат без проблеми да се вратат назад на работа. А работни места Ви благодарам. Има или барем имаше, бидејќи владата на ВМРО-ДПМНЕ отвори во нашата општина многу, вработено Ви благодарам. Намалена, така што градинката е неопходна за овој дел од Македонија. Ви благодарам.